почитувани следите уште една емисија посветена на образованието. Најавата за денешната емисија ќе ја започнам вака. Обединети во различностите во образование кое нуди еднакви можности за сите, со интегрирани меѓуетнички активности со кои се подржуваат партнерските односи меѓу учениците, наставниците и родителите од трите наставни јазици, македонскиот, албанскиот и турскиот. На тема мултиетничко образование и сите наставни содржини и проекти во насока на одржување на истото, разговараме со мојот денешен соговорник, директорот на Основното училиште Братство и Единство Муамер Доко. Добре ни дојдовте. Добро ви најдов. Благодарам на поканата. Поздрав до сите гледачи на телевизија О2, до сите граѓани на градот Охрид и посебно до моите вработени во Основното училиште Братство и Единство. Така, споменав и во најавата, станува збор за училиште каде што се негува мултиетничноста и мултикултурализмот. Основното училиште Братство и Единство важи за единствено училиште во Охрид каде што се следи настава на македонски, албански и на турски јазик. И ве кажете ни како успевате долги години ова да го одржите и да го реализирате. Основното училиште Братство и Единство датира од едно од најстарите училишта во градот, како Основното училиште Климент Охридски, до 1945 година го носил името Сулеман Челеби. Од 1945 до 1949 година го носило името Маршал Тита, додека од 1950 до ден денес го носи името Братство и Единство. Неслучајно, значи, е то име во смисла на тоа дека во нашето училиште, која е работи во две објекти, во две училишни згради, на одалеченост 1,8 километри. Централната зграда, што е до джамијата, односно во местната заедница Крст джамија, е датира од 1948 изградена ко зграда, додека зградата во Лескајца изградена е во 1968 година. Во нашето училиште учат 6 националности, а наставата се одвива на 3 наставни јазици – македонски, албански и турски. Вистина е тоа карактеристично дека нашето училиште е мултиконфункционално, мултинационално и можеме и се и се што да речеме во таа смисла и не случајно овие 6 години го носи знамето како модел училиште на ниво на држава во кое нашето име не само во државата, туку и во државата сме пример за соживот, негување на братството и единство на сите националности што живеат во Охрид, а посебно што учат во нашето училиште. Така. Споменавте дека сте пример училиште. На кој начин е, кои се оние сите проекти, образовни програми кои што ги прилагодувате, да речеме, за да може да се одвива нормално еве една настава, да речеме, во текот на целата школска година? Пред се и јас, посебно моите колеги, родителите и учениците, имаме едно разбирање на ниво што држиме интерактивни часови во кои и сите програми, сите манифестации и часови, како што реков, ги држиме заеднички. Со тоа што што поќе се познаваме меѓу себе, толку помалку ќе имаме предрасуди. Бидејќи воопшто во животот и во праксата има само добри и лоши луѓе. Нормално дека немат идеални, але е интересно тоа и многу е позитивно на некој начин што пример, албанецот да зборува на македонски и на турски и обратно, македонецот да зборува на турски и на албански и, да речеме, и турчинот да зборува на македонски и на албански. Односно, во текот на часовите, најобичните, најосновните работи, во смисла на тоа, за да се разбереме меѓу нас, да ги учиме основните зборови за соживот, за разбирање и да немаме комплекси и предрасуди, што реков, меѓу самите нас. Самите програми за разновидните прослови што ги имаме, било значи на македонски, на албански или на турски, програмите секогаш се спремат тројазично. Значи, несразмерно сите си пеат на исти јазик во точките, и во игрите, и во часот, и во другите интерактивни часови со моите колеги, максимално од двете училишни згради, работат на тоа, на таа насока, и имаме пример во смисла на сите основни училишта на ниво на државата. Односно, и самите други активности и надвор,
и во училиштето, а посебно и за патронатот, значи тоа е уште една јона, што навистина максимално учениците сите од сите националности се вклопени во програмата, само што говорат име на македонски, албански, на турски наставен јазик. Мислам, так, во самото излагање на самите програми. Така. Како учениците го прифаќаат во овој начин на, на реализирање на наставата, на реализирање на сите овие проекти или заеднички приредби? Каков е нивниот, да речеме? Пред се, благодарността е до родителите на нашето разбирање, до моите, од моите колеги и до самите ученици, што навистина, сваќајте го дека светот, односно Господ е еден за сите, и сакаме нетене не створил да живееме заедно во овој дел и посебно во овој град, и да учиме и да работиме во таа училиште, според тие услови што ги имат, децата и родителите го прифатиле тоа, зашто карактеристична е во нашето училиште дека 70% од родителите се социјалци. И навистина, по тие услови, значи, по, на тие училишни згради, што ги имаме ние, навистина, за нас една голема придобивка, еден голем успех, една најголема, да речам, промоција воопшто и во градот, во државата, а уште што е карактерична во Балканот и во светот. Што значи, ние смееме разновидни приредби на ниво на држава, на ниво на Балканот, и сме имале еден случај дури и во, на светско ниво сме биле во Сан Франциско. И сме го представиле, значи, и училиштето, и градот, и Република Македонија. Така. И успехот кој што го имате во одржувањето на едно такво образование, нели, каде што има повеќе етнички заедници. Еве, кажете ни на само, да речеме, месец и половина некаде, прилика од почетокот на новата учебна година, каков беше интересот за запишување на првачиња во споредба со минатите години? Колку училиштето подготвено ги прими учениците? Да ви кажам искрено, училиштето максимално се спрема како секоја година да ги прими првачињата. Бројот на учениците, осипаноста на ниво на градот и на ниво на државата се осетјат сегде. Карактеристично е, можам да кажам, дека ова година во прво одделение имавме 106 ученици, од кои нам во македонските паралелки 65, во албанските паралелки 22 ученици и 19 ученици во турските паралелки. Велам, тоа е карактеристично, зашто во двете училишни згради ние вкупно, ко училиште имаме 63 паралелки, а овие првачината во прво одделение во зградата во Лескајца се две паралелки на македонски наставен јазик, една е на албански. Додека во централната зграда исто така имаме две паралелки на македонски наставен јазик и една на турски наставен јазик. Е сега бројот на учениците. Види сега, ако правиме некоја споредба во смисла на годините наназад, ќе видиме дека во учебната 2013-14, во однос на 2014-15, во македонските паралелки имаме осипаност, односно имаме минус 25 ученици помалку, во албански имаме минус 13 ученици, додека во турските имаме 6 ученици. Е сега една споредба, ако правиме 2015-16 учебна година, односно 2016-17 година, карактеристично е дека во нашето училишта имаме еден мал број на разлика, што е зголемен број на учениците. Така што во македонските паралелки имаме до 21 август, кажувам, значи за бројките, има 5 ученици повеќе, односно во албанските 11 и во турските паралелки имаме 5 ученици повеќе од она од претходните години. Во односно на вашо ви го кажа во прво одделение што се запишани учениците. Така. Со оглед на тоа што периодов, нели, Охрид го погодија повеќе земјотреси, проблем настана, нели, со почетокот на учебната година, токму во училиштето, во зградата, во основното училиште Братство и Единство, во однос на, нели, влезната врата, еве до кај се оние, да речеме, активности кои што е така за санирање. Види, пред се ќе ви кажам некои вака општи потреби или приоритети што се потребни на овие две училишни згради, како најстари, што реков. Во централнава зграда, на некој начин, и самото руинираност на зградата, имат потреби од многу други инвестиции во смисла на тоа дека е стар објектот. Во зградата во Лескајца, пример, е карактеристично така, иако што е изградена 68, таму уште четијата е од азбестен кров, имат влага, и во таа зграда инсталацијата за компјутери, односно
одвивање на ИКТ наставата е малку проблематично. Иако што ние, благодарение и на колегите по информатика, сме спремиле две училници во кои, кои кога имат час по информатичко општество да може да ги држи. А да кажам воопшто, во тоа смисла дека во двете згради, односно посебно во централната зграда, веќе тие компјутери на некој начин веќе се стари и дотраени и на некој начин треба да се воведат или да се од Министерство за информатичко општество да се побарат нови. Сакам ова да ви го кажам дека за овие 6 години што јас менаџирам со двете училишни згради, секоја година ги бараме истите работи во смисла на тоа за да се подобрат условите за работа и на посебно на учениците и воопшто со дидактички материјали колку што можеме ние, а и тие да ни помогнат во смисла да е на ниво на векот во кој што живееме, за да може да имаме навистина прилив на деца, во каде што е карактеристично тоа што во локалната самоуправа не се запазува районизацијата на упис на учениците во прво одделение. Тоа е еден пропуст, иако што имат одлука од локалната самоуправа, но секој одит по тоа правило дека родителите имат право да одбери во кој училиште ќе му учи детето и на крај краја и кој наставник го барат да му го земете од прво одделение. Ова што го спомнате вие, еве дури денеска имаше нели земјотрес, ова е нешто специфично и карактеристично колку јас памтам за градот Охрид, а може и други да кажете уште подетално. На поголемиот, односно на Померкалиева скала 5,1, што беше земјотресот, тоа беше 5 јули. Да ви кажам, направи штета кај нас, посебно во влезот, скалите во салата и пукнатини низ учелниците, посебно во централната зграда, каде што ние одма уште од првиот ден интервениравме, се обративме, значи и телефонски и писмено и до ЦУК, и до ИЗИС, и до локалната самоуправа, до секторот за основно образование, до градоначалникот и до сите фактори кои релевантни беа на некој начин да ни помогнат навремено тоа да се санира. Да ви кажам искрено, скоро се трудевме секој ден во текот на одморот. Дури после 6 недели ни се одговори дека треба ние самите тоа со тендерска документација да го објавиме за да може да се санират овие пропусти. И можам да ви кажам наискрено дека и сите три фирми што дојде утредента одма да го видат, како Бокоп, АСП, Маријан и една фирма од село Драсталица од општина Струга, кажа дека објектот во целина значи е безбеден за одвивање на наставата, но влезот не е безбеден. Да ви кажам, ние одма влезот го затворивме и отворивме влезот од назад и плюс отворивме уште еден друг влез, не дај Боже, по потреба, иако што немаше ученици, али морахме да сме спреми за почетокот на школската година. Така што после 12 август требаше нели согласност за средства, требаше проект да се напред, па требаше тендерска документација. И тоа на некој начин малку ни го одговолечи времето на решавање на проблемот. Тоа доведе до тоа што на 4 и на 5 во централна зграда, освен првачината, значи беше свечено, беше приемено на првачината, два дена тие да не посетат настава во кој ќе ги надокнадат во наредните саботи во текот на учебната година. И веќе на крај, еве има две недели, се работи, фирмата Бокоп го доби тендерот и работи непрекинато во смисла на тоа дека до крајот на месецот мора да го заврши целото санирање на влезот. Во смисла на тоа дека два пати имавме посета од ИЗИС од Скопје, од ЦУК од овде и од другите релевантни фактори во кои навистина се виде дека е во тек со она што треба и како што треба да е и да се реализират по проектот добиено на тендер. Така, ги споменавме и првачињата почетокот на новата учебна година. На кој начин беа прифатени првачињата во училишната зграда и во училишната настава? Вака, како и секоја година, ние секогаш премаме свечена програма, по еден мал подарок за првачињата, брошурата што е законски одврзана. Исто така и та програма беше мултинационално, под 15-20 минути, спремана од колегите, свечено, да речам, најдобро што може да свати детето дека го прави првиот чекор на училиште во смисла на тоа дека
да се запознае со нови другари, со нови работи, со нови знаења, односно да ги исцрпи сите знаења од наставникот со таа цел, значи да се гордееме и ние утре, како ја што се гордеам што сум бил ученик на таа училиште и на некој начин се трудиме секогаш дека ние сме за учениците тука, не учениците за нас, за тие да постигнат нешто поќе од нас во нивниот живот. И на вистина се гордеам ден денес што од ово братство единство, значи имаме од секакви профили, доктори на науки, па доктори, авокати и шо не во смисла на успешни во својата професија, во својот живот. И можам вистина слободно да кажам самите колеги мои во средните или на да речам факултет да каже дека на вистина има подобрување на сите резултати воопшто со сите активности братство единство во воспитно образовната дејност се оди напред. Так. Според и услови што ги имат и со самите објекти во однос на нели на другите училишта. Така. Споменавме за колку беше училиштето подготвено за пречекот на учениците во новата учебна година, меѓутоа тука би споменала и за фондацијата Македонско наследство Тодор Александров, која што му донираше на училиштето 250 пакети на школски прибор. Значи станува збор за донација која сигурно на учениците ќе им биде повеќе од потребна во текот на Основното училиште Братство единство соработува со многу невладени организации и со многу други основни училишта и во Македонија и надвор од тоа. Вистина за прв пат фондацијата Тодор Александор ни подели значи за првачината прибор, а најспецифично и најпожелно или нај да речам нешто едно голема благодарност да понесам и до Lions Club од Лихнидос, бидејќи тие ни дадоа 21 ранец, комплет прибор за првачина за децата ранлива категорија. Так. А исто така можам да го спомнам, мислам чест ми е да го спомнам и Црвениот крст, кој исто така донираше 15 пакети за првачината во смисла на тоа на родителите и на самите деца да им се олеснит почетокот на школскава година. Така. Кога говориме нели за следењето на наставата, за сите оние проекти кои што ги спроведува училиштето, се во насока нели на одржување на тоа мултиетничко образование, негување на мултикултурализмот, ќе споменеме само ете еден од проектите кои што ги реализира училиштето, со кој што всушност и од минатата учебна година стана дел од меѓународната мрежа на училишта. Значи тоа е проектот Ноќ со Ханс Кристијан Андерсен. Еве кажете ли нешто повеќе околу самиот проект, околу вклученоста на училиштето? Вака, во основното училиште Братство единство се одржуваат неколку проекти. Јас би спомнал некој од ними, како што е проектот за меѓуетничка интеграција на образованието и затоа реков 6 години го држиме знамето како модел училиште. После екопроектот, проектот со читање со лидерство, проектот е пристапно образование за учениците со посебни потреби, безбедни училишта, вештини за адолешенција, проектот заедничка грижа за правилно насочување на учениците и проектот пример имплементација за правата на децата коалиција сега во која ќе кажам понатака за тоа, али пред се би го кажал значи ова што вие го спомнавте Ноќ на Андерсон. Карактеристично што е што ние првпат учествуваме како училиште и односно основното училиште Братство единство и Кочо Рацин беа наградени на интернационалниот проект Ноќ на Андерсон и КРЕФ меѓународниот фестивал викендов представници од нашето училиште и од Кочо Рацин учествува како финалисти во меѓународниот КРЕФ фестивал и проект Ноќ на Андерсон која се одржа во културниот центар во Лесковац Република Србија каде беа пофалени и наградени основното училиште Кочо Рацин со втора награда и нашето училиште Братство единство со трета награда. Наградите се резултат на изведените интерактивни, едукативни, интересно воспитно-образовни активности, а главната активност беше преноќувањето на учениците во училишните простори на денот, односно на роденденот на познатиот светски бајкописец Ханс Кристијан Андерсен. И така што на КРЕФ фестивалот, детскиот филм на Мартин Илија доби специјално признание, кој е изработен во соработа со наставничката Јагода Николовска, Николина Спасевска, односно училиште Глиго Прличев и соработникот Валентин Ристески.
Каратистично е тоа што во нашето училиште, значи, беше тоа беше интересно, што таа ноќ, значи, што сите безбедностни, да речам, што е потребно на едно основно училиште, благодарение, значи, на Црвен крст, на оделот за внатрешни работи, на да речам на оделот од здравство, од медицина, сите ученици, наставници, посебно и родители кои цела ноќ ја помина на училиштето и на таков начин направивме еден видеоклип со кој учествувавме на овој интернационален фестивал и се здобивме со третата награда и така што сега веќе ќе сме представници, односно ќе го представаме градот и државата на главното одржување што ќе нас во Словачка, значи од координатор со неговите соработници ќе присуствува на тоа и навистина ми е чест да ви се благодарам на сите тие што придонесува до тоа да на меѓународно ниво значи да се истакнеме и да се промовираме како основно училиште. Така, го споменавме овој проект, каков е интересот кај учениците да бидат дел од овој проект? Верувајте дека, иако што за прв пат интересот на учениците беше толку голем што немаше простор и место во салата, бидејќи ние немаме некоја сала според стандардите и условите што ги барат основно образование, од две ученици е направено, тоа поче е сала за приредби и верувајте, навистина, верувајте дека немаше место. Толку беше интересно, толку беше нешто чудо што... Да речам, тоа го има само во филм, значи како чудата на Алис шо е, и тие децата в чудоведени, значи да се спијат како со училиштево, да се имат во текот на тоа посебна програма, цело време децата да се има некоја активност, да нели да во смисла да и времето, па и интересот, и да се со некоја активност во смисла на тоа да, навистина, и за ними да е поинтересно, за да можат и тие како впечаток во својот живот да им останат во спомен и никош да не го забарават тоа. Така. Споменав ти повеќе други проекти, меѓу нив и проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, модел училиште. Ве што упаќа тој проект? Вака, тој проект на некој начин е проект од Министерството за образование. Ние бевме први вклучени. Во тоа успеавме со активностите на нашите колеги, родители, посебно и ученици, да добиеме и донација од самиот проект од 30.000 долари во материјални добра за да се подобрат условите на учениците. Карактеристично е дека секој наставник во предвидување на нивната годишна програма ги имат предвидено интегрираните часови што не само сум по предмети по јазици, туку мислам по наставни јазици, туку по интегрирање по со другите наставници, односно наставни јазици, македонски, албански, турски заедно се одржуваат разновидни часови, разновидни активности, значи не се само културно-уметничките програми, а ние еве за меѓународниот ден на мирот на 21 септември во плоштадот имавме програма. Во таа смисла што навистина е 5 минути сите, значи по 2 минути да речам во смисла на спремањето и делуваат заеднички во една програма во кој го покажува значи не само играњето, музиката, туку и облеката и реков разбирањето меѓу трите наставни јазици. Како модел училиште сме пример зашто го чуваме значи тоа што реков со животот, братство, единството на сите овие значи мултикултурни или мултикулти да речам на некој начин како пократко ги викаат колегите активности со што сакаме да докажеме дека само братски во заедништво можеме да одиме само напред и во сите значи препреки во животот да ги надминеме и да е убаво не само за нас и за сите други после нас. Така, покрај проектите преку кои што нели го негуваат ова мултиетничко образование, исто така остварувате соработка и со други образовни институции, имено тука ќе споменеме и посетата во септември од странските професори во вашето училиште, на кој што секако нели меѓу другото им го презентиравте токму овој начин и овој модел на образование. Ние на 22 септември имавме посета од делегација на универзитетски професори, 40, кои беа практичари и представници на НВО сектори и креатори на политики на 4 земји. На Северна Искра, на Хрватска, Босна и Херцеговина и Косово, кои беа запознаети со голем број на мултиетнички активности кои се спроведуваат во училиштето.
По тој повод, гостите го посетија училиштето, приследија една приредба од страна на учениците, спремано, како што кажав и порано, и преко едно видео во кој се промовира училиштето како модел на државата. И тоа е резултат што на некој начин и вклученост на самата наша држава Македонија и училиштето Братство и Единство, представувајќи го Охрид во Европа, односно наставничката по информатика Марија Пупиновска-Гогова на меѓународната мрежа на земји, кој меѓусебно разменува знање и искуство околу прашањето поврзани со интегрираното образование во мултуетничка средина, наставничката Пупинова во април 2017 беше дел од истата делегација во Белфаст, Северна Ирска, каде посети повеќе, да речам, основни училишта и проследи голем број на активности што се одвива таму со современи методи во кои работат учениците, значи во тие земји, и вклучени се во интегрирана настава наречена споделено образование. Искуството кој се на некој начин се пренеси во нашето училиште, секако е голем придонос и на самата наставничка и на сите наставници кои досега овие 6 години реализира, значи интегрирана настава, за по квалитетно, значи и образование туку и меѓу нас на некој начин да сме поблиски и да ги немаме тие, да речам, предрасуди туку во соживот, треба да го поминеме, значи во мултиетнички и во наставни активности, не само во училиштето, туку како дел од животот во таа смисла. Најинтересно беше тоа што програмата што ја проследи од 20 минути и две работилници што имаше во тоа, да ви кажам, за мене емоционално, а за ними уште поќе, толку од програмата беа чудовидени, од она што поседиле во Македонија и што виделе, значи, во другите земји, тие се расплака во солзи, така во мир, и со еден голем аплауз, не поздравија, и на некој начин ни рекоја дека војнина ќе соработуваат и дури ќе донират споредните можности во нашето училиште. Така. Работите многу во насока на одржување на образованието, квалитетот на образованието кое што го нудите, односно кое што наставата која што ја следат учениците во вашите училишта. Еве на крај од разговорот би сакала малце да посветиме внимание на денот на учителот. Јас пред тоа би сакал уште нешто да спомнам. Преска, реков, од проектите што ги работиме, имплементација на правата на децата. Можам слободно да кажам дека ние сме единствено училиште во градот, во кој имаме обдусман на училиштето веќе 5-та година. Училишните заедници си работат секоја, да речам, секој понеделник и секој месец имат посебен состанок, председателите, значи, на класните заедници, и во соработка со коалиција Сега од Битола, со Младинскиот совет на град Охрид, ние сме најспецифично на ниво на државата, како град Охрид, не исполнувам сега другите градови, туку како училиште што секоја година ние за мултиконфекционалноста, односно за соработката, за соживотот, како пример модел училиште, секоја година во Троген, во Швајцарија, носиме 8 ученици. Од тоа, 20 на македонски наставен език, 20 од албански наставен език, 20 од турски наставен език, еден носиме од египтјаните и еден од македонски муслимани. Тие ученици што оде таму се сближуваат со сите ученици од на ниво на Европа, во кој моментално ние во нашата група се вклучува Штип, Битола, Прилеп, Гостивар и Куманово, вкупно на ниво на држава од 40 ученици, каде таму се среќаваат уште со 240 други ученици од европските земји, во кои две недели со разновидни секојдневни активности од 9 до 12 и од 2 до 5 се имаат разновидни работилници од сите бои, од сите јазици, од сите луѓе што живеат во Европа, да разменат мислење на соживотот, како е пример кај нас во Охрид, во Македонија, и на некој начин да се доближуваат и да се видит културата, јазикот, независно од бојата и од верата. Тоа е, значи, ние сме специфични во таа смисла и секогаш таа се реализират во Троген од 15 јуни до 31 јуни. Значи, тоа го правиме секоја година благодарение, значи, на разбирањето
на самите, значи, колеги што работат на тоа, учениците, родителите и соработката со невладините организација на чело со коалиција Сега од Прилеп. Така. А споменавме нели дел од проектите кои што ги работите, јас би се навратила сепак на прашањето за прославата на денот на учителот. Бевте дел од самата прослава, меѓутоа бевте и награден, односно добивте признание за вашиот труд во образованието. Благодарам. Пред се, вака, како наставник, учител, имам посебна чест да им се благодарам на моите родители, моите учители, што ме учеле, што денеска сум јас учителот. Преголема благодарност да сите вработени на Основното училиште Братство и Единство, пензионери, ученици, посебно и родители, на некој начин за труд до љубовта, за чување на соживотот, за чување на братството и единството, за мојот допринес воопшто за образованието од националностите на ниво на Република Македонија по поводот 5 октомври, денот на учителот, светскиот ден на учителот, Сојузот на просветни работници на Република Македонија процени дека ова година треба да јас сум добитник и како учител и како менаџер на Основното училиште Братство и Единство Охрид во смисла на тоа според значи карактеристиките и условите што работи ова училиште во ова средина, во овој туристички град, во однос значи на сите други училишта на ниво на Република Македонија, а посебно значи на националностите кои живеат значи да речеме од Струга па до Куманово, не исто според тие услови што ги кажавме досега во однос на средината, условите, зградите, структурата на учениците и сите услови, јас навистина доби признание како најдобар просветен работник и менаџер за 2016-17 година. Како би сакала да ви се заблагодарам што одвоивте време да бидете дел од нашата емисија. Се надевам дека на гледачите успеавме одблиску да им ги пренесеме сите оние информации кои се поврзани со образовниот процес токму во училиштето Братство Единство, следењето на наставата, квалитетот на образованието. Така да ви благодарам за гостувањето и ако имате само за крај уште нешто да дадам. За мене пред себе се чест да сум гостин во вашата емисија и на некој начин да се подобрувам за ова кратко време да давам дел од придонесот за развој на воспитно-образовниот процес воопшто во Македонија, посебно да кажам условите и карактеристиките што ги имат специфичното основно училиште Братство и Единство со својата сплотеност на сите националности со живеат тука и навистина благодарам за на вашето внимание што ме поканивте во емисијата. Би сакал нешто да кажам во смисла на тоа дека јас како наставник од националностите и како раководител сум член на комисијата за промени на Законот за основно образование, во кој помина првата фаза, тридневна семинар, во кој се дават разновидни предлози, сугести, мислења за промените, добрите и пропустите што ги има законот, за воиднина да е добро за сите нас во смисла на работата на просветарот, на учителот и на вистина да дојде време да учителот да го има своето видно место во образованието, односно во целата, да речам, целокупниот живот на самото општество и на самата наша држава, за да се прилагодиме и да одиме по чекорите на образованието на 21 век, според, значи, самата услови што ги дават нашава држава. Така, ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Почитувани, вие останете со програмата на УДВА телевизија и следете на повторно наредната недела со нова тема во емисиите посветени за образованието.